Добро вечер, понеделник, 20 часот време е за нова епизода од подкастот Книжевни разговори. Еве сме со 7 епизода во оваа 5-та сезона. Да поразговараме на тема литературна фикција и се поврзано со творештвото на мојот денешен гостин. Тука се работи за писателот Дејан Трајковски од издавачката куќа Прозрат, со кој што ќе поразговараме на овие теми и ќе му посекам добре дојде и добре дојде за прв пат во овој подкаст. Благодарам, Анде, благодарам за поканата и да изразам поддршка од старт за ово што го работите, затоа што ваков формат на емисија нема и е многу потребен. И е многу потребен. Секогаш кога ќе се појави некој ваков изблик на некоја форма која што ја поддржува литературата, сите ние кои што се занимаваме со тоа треба да го поддржуваме онака од срце и длабоко. Да, фала ти. И секако, нели, кога е веќе некој, секогаш сакам и нови гости да се викам во емисија, иако не се знаеме однапред, бидејќи сепак се 5 сезони, и еве дојде ред, иако веќе подолго време зборуваме за ова. Ја ќе те прашам, зошто Дејан конкретно пишува пред да преминеме на нели тие поспецифичните теми? Кој е тој изблик однатре? Зошто Дејан пишува? Знаеш, може да дадам многу одговори на ова прашање, но ниту еден нема да биде точен. Да кажам дека пишувам затоа што не можам да не пишувам е смешно. Но од друга страна има еден мал дел кој што, еве, таа патетична реченица ќе ја оправда, предпоставувам, кај сите писатели. Но, велам, многу мал дел. Најчесто, еве, јас конкретно пишувам затоа што уживам во тоа. Можам најслободно да речем дека од сите мои професионални обврски најмногу уживам кога пишувам. Има голем дел на писатели, не знам, еве, Јерговиќ, Картареску, значи едни од највидните писатели од Балканот, ми кажале дека тие пред се читатели. Тие повеќе уживаат кога читаат, отколку кога пишуваат. И не се ни единствени во тоа што го кажале. Јас мислам дека во некој мал дел повеќе уживам во процесот на пишување, отколку на читање. Добро, сега ако е така, постои ли некоја поголема цел при процесот на пишување или целта е само ајде литературата можеби да забавува? Како ти го гледаш тоа? Со оглед на тоа дека знам дека си имаш испробано во неколку нели жанрови и каков е твојот став кон тоа? По тоа предпоставувам дека прашуваш дали треба литературата да е ангажирана или не, веројатно. Скокотливо прашање. Знаеш како, многу често одговорите не се црно-бели, нели, некојаш треба и од тој некој, како да го речеме, условно речено, диалектички аспект да се разгледуваат. Така што одговорот би бил и да и не. Сега, во ова време, е повеќе потребно од, мислам, сите други времења. Да се биде ангажиран, ако не со пишувањето, барем со твојот однос кон уметноста. Да. Од друга страна, ангажираноста не мора да значи дека си гласен во твоите дела или гласен во твоите постови на социјални медиуми. Така. Може сета таа ангажираност да е завиткана и во некои како да речем, фини действија. Јас често се фаќам себе си кога зборувам дека сега е повеќе потребно да се биде ова или она, отколку било кога претходно. Се фаќам дека јас тоа го зборувам речиси целиот мој професионален живот. Што значи дека ако се вратиме наназад, веројатно секое време е лошо, што од една страна ни кажува дека ова време веројатно е најлошо, односно полошо и од лошите времења. За жал. Зошто треба да се биде гласен, зошто треба да се прават работи за да се каже нашата вистина, затоа што јас не верувам во тоа дека ние уметниците ќе осмениме светот. Ама не значи дека треба да се обидуваме, Секако дека не треба да престанеме да се обидуваме. Јас лично како го сменувам, како пробувам да дадам еден многу мал, веројатно незначаен инпут,
е најмногу преку фестивалот Проза Балкан. Да, јасно, и по тоа верувам дека и највеќе ве знаат, исто како и нели главен уредник на издавачката куќа Прозарт. Сега, на кој начин, бидејќи сепак јас тебе те доживувам како некој кој што твори нели барем во прозните води како литературна фикција. Знаеме дека таа некоја подела дихотомија во романеската продукција на жанровска и на литературна фикција, нели? На кој начин таа литературна фикција може да можност за продирање во некои неистражени делови на прозата и на книжевноста? Дали кога пишуваш проза така постапуваш на тоа или едноставно имаш некоја приказна која што треба да биде кажана, како што е романот Неверство, нели и слично? Па јас би ги споил тие две прашања во твои супрашања, како да речем, во да речеме еден одговор. Значи, јас кога почнав да го пишувам првиот и вториот роман, видов дека мене поинтересно ми е да се бавам со формата, со конструкцијата на реченицата, со поезија во прозата, фолклор во речениците, отколку со самата приказна. И така, например, и действието во Неверство, може ке звучи чудно, не знам, но действието не дојде прво. Неверство. Јас знаев дека темата е, нели, мала дигресија да направам, зошто оваа книга се вика Неверство. Затоа што е инспирирана од Пинтеровата Неверство. Па ете, во тој период од мојот живот, дали погрешив или не, реков, ако може тој, можам јас. Зошто да не? Интертекстуално. Да, и значи, јас знаев која е темата, дека тука треба преку некои филозофски знаења мои, како дипломиран професор по филозофија, да анализирам, да поставувам прашања кои што ја допираат љубовта. Тоа беше главната тема. Но како тие прашања во што ќе се вклопат, тоа дојде на ред од како јас дефинирав каква ќе биде конструкцијата на реченицата. Тогаш решив дека јас сакам да играм со формата, да играм со речениците, да ставам длабок поетски печат. Значи, едноставно, мене да ми биде интересно да направам нешто што не сум направил претходно, што не сум го читал како такво многу. И од таму, и затоа и дојде тој период, значи првата половина од 20-тиот век, затоа што тогаш биле иманентни тие дел од тие некои изрази кои што се употребуваат фолклорни во таа книга. Од тие фолклорни изрази дојде, нели, и потребата да се стави и тој дел од историја за да се зацврсти книгата, така што ето тоа е она што мене ми е интересно, тој аспект. Добро, напоредно со тоа се трудиш ли, например, кога треба некоја приказна да се напише, нели, книга, впиваш ли влијание од секаде, конкретно дали е сега, не знам, нели, ајде некои си светски познати белетристи или можеби некои покомерцијални автори. Претпоставам дека кај тебе филозофијата игра многу голема улога, бидејќи, нели, и таква ти е позадината, нели, она образовна. Меѓутоа, како го целиот тој, нели, дел го вклопуваш од аспект на тоа што е квасец, што е брашно, нели, за да се направи едно, ќе речам, безвременско дело, бидејќи тоа е целта на секој еден автор, без разлика у кој конкретен жанр или род, нели, пишува, барем ја тоа така го гледам. Точно, многу убаво си забележал. Јас не само што се инспирирам, туку и на места дури употребувам делови кои што не се многу толку јасно видливи, нели, но како некој подконтекст, како што се прави, нели, во некој од филмовите, се става некој подконтекст како почит кон одредено дело, например, да речем. Така што јас имам на неколку места посвета на Чарлс Буковски, која што никој нема да познае дека е посвета на Буковски, да речеме. Нели, од филозофијата, посебно античката филозофија, тоа е веќе иманентно, особено за Неверство, таму и се спомнуваат сите тие филозофи кои што ги користам од Хераклит до Платон и така натаму.
И исто тоа го користам и во филозофијата, каде што, дури, односно во поезијата се извинувам, каде што дури и цела книга е всушност инспирирана од филмови. Да, претпоставам тоа е филмски песник книгата, која што е тука. Ми се чини испадна лани или преклани, како ќе му дојде? 23. Да, значи преклани, да. 22. 22, значи мине време, види. Да, лет. Знам дека беше конкретно на короната во секој случај. Тука гледам правиш таа некој обединување на поезија со, можеби таа некоја си филозофија што кажуваш. Како дали можеби оваа книга ти е најдрага тебе од твоите или постои ли такво одговор на такво едно прашање? Па да, секогаш е неблагодарно да се одговори тоа, како кога те прашуваат кој ти е најомилен филм. Можеби не е истиот кој што бил пред 10 години, можеби не можеш да се одлучиш за еден. Моментално да. Моментално да, најомилен ми е веројатно затоа што најмногу уживав во процесот. Уживав во процесот на создавање на таа книга, бидејќи процесот беше повторно гледање на филмовите, повторно гледање на тие некои легендарни сцени од кои што се инспирирани песните и повторно реобмислување на тие песни. Тука јас посебно тие филмови кои што сум ги гледал како тинејџер, младостен или, повторно сум ги видел со денешни очи, повторно сум ги реобмислил, повторно сум мислел за нивното значење и сето тоа на некој начин сум го превел во некоја поетска форма. Можеби затоа и ми е најдрага. Исто и од оваа книга произлезе и уште еден многу убав проект кој што го направивме со Гоце и Бранко од Фолтин, кој што се викаше Реобмислување во тоа корона време, значи пред да и биде издадена таа книга, но од песните што беа напишани, од сето тоа направивме еден проект каде што врз мојата поезија тие направија оригинална музика и од време на време дури го изведуваме како еден вид реобмислување, спој на филм, музика и литература. Да, беше актуелно тоа и во медиумите, баш го приметив како настан. Добро, сега а како те препознаваат повеќе? Дали како некој кој што повеќе внимание и дава на поезијата или можеби како прозаист или како сакаш повеќе да те препознаваат? Кај спаѓаш, може ли да се врами еден автор некаде? Тоа ми е прашањето. И треба ли да биде врамен? Мислам дека повеќе ме препознаваат како прозен автор. Јас мора да кажам дека не објавувам многу. Да, значи, апсолутно. Ако зборуваме за тука кај нас, дури и повеќе ме познаваат како уредник и како организатор на фестивалот Проза Балкан, но кога зборуваме најмногу како ме препознаваат, дали како поет или како прозен автор, мислам како прозен автор, затоа што на крајот на краиштата таа книга наверство беше и во самото финале за наградата Стале Попов на ДПМ во 15-та година. И тоа во време кога ретко беше некој автор од 70-тите да го успее тоа, тогаш почна да не препознава таа некоја постара генерација. Во овие 10 години нели тие нешто радикално се сменија и тоа е добро, нели дури генерацијата од 80-ти веќе се етаблирани, имаат простор кај да се изразат, купувани, читани и така натаму. Но пред 10 години тоа едноставно не беше случај. И не знам зошто и како, но таа книга е веќе преведена на 9 јазици, што е еден своевиден така. Како не? Апсолутно, мислам целта на секој еден автор е, поготоа кога доаѓа од мало јазично подрачје, да испадне надвор од границите, дали па или од медиумот се едно, да се стаса до што е можно поголем пазар, доколку има нешто вредно да се каже внатре, таа филозофија за животот да се пропагира. А се трудиш ли веќе бидејќи ја спомна таа понова генерација на македонски автори да држиш чекор со времето? Колку таа поддршка на колегите и ја гледаш како нешто што треба да биде направено, можеби не само колоквијално кажано, туку и стварно навистина така. Како не, апсолутно. Знаете како, секогаш треба да се помогнат аутсайдерите, како да речеме. Аутсайдери, ова го зборувам сега во овој контекст, во една
фина смисла, затоа што јас сум бил аутсайдер. Јас не сум бил дете на некој или не сум ни растел во таа некоја средина, нели, литературна скопска, бидејќи сум провинцијалец, да речем. Јас сум роден во Прилеп. Затоа што, значи, јас сум бил на нивно место и сега го поддршката секогаш е тука за кој да ги бара. Јас еве и јавно сега ги поддржувам дечките кои што градат едно јадро, нели, околу Буква. Прават супер настани. Да, алтернативно некоја книжевна сцена. Организираат еве сега еден настан, многу фини клинци. Така да ги поздравиме. Да. Така што тоа е еднината едноставно. Да. Да, апсолутно, мислам се гледа Еланка и таа некоја си најсовремена, нели, генерација на автори за константно некоја бомбардирање со настани поврзани со култура, бидејќи културата оплеменува, нели? Точно. Да, добро, ајде малку сега да позговориме за што е тоа што беше актуелно однос на, нели, издавачката која Прозарт за 2024 година. Тука имаме, нели, Истерско злато како нешто што е јадва и чекам да го прочитам. Не стасав на ланскиот, нели, фестивал да сум тука да присуствувам, меѓутоа пак ќе се сложиме тој септември месец се гунгула од настани и баш тоа го зборувавме, нели, пред да почне емисијава, дека мора да се најде некој решение од аспект на тоа да се диверсифицира барем во однос на време, ако не и место, нели, сите тие, нели, културни настани во текот на есента. Да. Добро, колку време имаме сега? Имаме еден ден за се тоа да го кажем. Ќе се снајдеш у покрет. 2024. 2024 беше годината во која што имавме најмногу работа во сите овие 10 години од кога Прозарт медија е формирана. Да, имавме многу работа со фини книги, од кои што една од нив е Истерско злато, како што ја спомна, од Мајк Дауни. Мајк Дауни е еден прекрасен човек, продуцент филмски пред се. Моментално е председавач на Европската филмска академија, продуцент на многу филмови од Балканот, почнал со Чаруга, нели, и така натаму соработува со најголемите режисери од Балканот, но исто така еве сега почна и да пишува. И ни беше гостин, нели, на фестивалот Проза Балкан во 24-та. Оригинален автор, оригинален човек, нормален и покрај таа негова големина, нели, човекот, како да речеме, покрај тоа што работи со режисери и режисерки како, да не ги споменувам, Мал Милион, сега работи заедно со Жилиет Бинош, која што е председателка на Европската филмска академија, и така натаму, нели? Но тука покажа дека го покажа она што јас во сите тие 13 години на Проза Балкан сум го видел, колку е поголем писателот, речи си без исклучок. Мали се исклучоците. Толку е поскромен, покултурен, поотворен, почовечен. Значи, мала дигресија, еве, ако може, од сите тие луѓе кои што постигнале нешто на професионално ниво вон сериско, би ги издвоил најмногу, и ако ги има многу, би ги издвоил најмногу Мирчо Картареску и Мајк Дауни. Мирчо затоа што, не знам, тој е кандидат за Нобелова награда сериозен многу време. 6 месеци од како беше наш лауреат, например, ја доби наградата Фил во Мексико, која што е во вредност од $150,000, а човекот дојде на нашиот фестивал, нели? Сите знаеме кои се нашите буџети. И така натаму. Но овој одговор беше замислен како мала дигресија. За 24-та, ако мора едно нешто да одберам, тоа е овој проект, нашата мала библиотека. Што направивме со тој проект? Тој проект во кој што сме копартнери со 7 издавачи од Европа, финансиран, нели, од Европската унија, од нашето министерство и така натаму. Што направивме со тој проект? Издадовме 5 сликовници, кои што, како што се гледа, се квалитетно изработени со тврд повес и така натаму.
5 сликовници од 5 различни држави. Прво, исто така кај сите партнери од тие 5 земји се објави едно македонско дело, а тоа е Девојчето и мече од Костуранов, што значи дека тој проект, во рамките на тој проект се поддржала и промоција на дела од македонски автор. Да. Но посебно се гордеам затоа што тие книги како пакет заедно со оваа книга со активности влегоа во над 20 школи и градинки и станаа дел од часовите во оваа школска, нели 24-25 школската година. Мислам дека во тој обем, ако не е најголем проект до сега, е еден од најголемите секако што се случил во Македонија. Опфатени се над 2500 деца, што е огромна бројка за наши стандарди, и ние кога почна со реализација тој дел од проектот, па и веќе и сега, бидејќи уште имаме активности, не можевме да постигнеме од мејлови, од постирање на социјални мрежи со резултатите кои што ги праќаа учителките и учителите. Едноставно, сите деца уживаа, изработуваа посебни задачи поврзани со сликовниците, така што тоа е еден проект кој што се одвива низ целата година и мислам дека влијае многу позитивно врз желбата на децата да продолжат, да им се развиете љубовта кон читањето, и тоа не само љубов кон читање, туку и да стават некој свој печат после тоа читање, да бидат ангажирани, не знам, да изработат например кукла од поттикнати од сликовницата Буба или од одврзи, заврзи, да научат како на уште начин да врзуваат врвки и така натаму. Значи пак доаѓаме до тоа дека дури кога нели издаваме литература за деца, некој обид за да има ангажираност потоа, ако ништо друго, така, нели, за да нели тоа беше да влијае на некој начин на читателот, така. Зошто го кажувам ова? Затоа што секогаш мене била целта дека нели уметноста, без разлика дали висока, малку повеќе комерцијална, за возрастни или за деца, треба да стаса до крајниот читател и треба тука да биде некаде. Не сум ја од тие што мислат дека нели, си го знаеш занаетот и сега нема да те разберат или било што, мора да има нешто опипливо од таа страна, онака, за тоа конкретно ќе те прашам, дали е поважно да, не знам, можеби они за кои што е наменета уметноста, нели, книжевноста, тој да го препознае како вредно, или можеби оние што повеќе се разбираат од другата страна како критика и слично, Каде повеќе натежнее тазот? Зависи. Во оно што го објавуваме, а сега повеќе пола од продукцијата, нели, фикција пола за деца. Секако кога се работи за литературата за деца, пробуваме да го направиме тоа. Кога се работи за фикција, ние сме мал профилиран издавач и повеќето од насловите што ги објавуваме не се за најшироката публика, туку за оние повеќе сладокусите, но секако дека има и книги кои што се наменети за исто и за пошироката публика. Кога станува збор за мене како автор пак, таму јас сум во, предпоставам, уште некој потесен круг, бидејќи конкретно филмски песни, да речеме, таа книга најдобро функционира доколку луѓето ги гледали филмови. Функционира и без да погледнале филм, но најдобро функционира во случај кога ги погледнале филмовите и дури и размислувале за нив. Значи таа публика, да речеме, е мора да е начитана, многу мала. Но сепак пак велам дека може да функционира апсолутно безпрекорно и без да сте ги погледнале филмовите. Така што, тоа би бил одговор. Так, а што е со тоа што го спремате за оваа година? Имаш ли од прилика нели искристализирано тоа што сакаш да го видиш тука, дали нешто, колку може еден издавач кој што е релативно помал, нели, односно некои други, да
постигне се што сака да постигне во една издавачка година и како тоа останува можеби за некоја година понатаму или нешто ќе се спорне, нешто па нели секогаш убаво да бидеш изненаден, нели некој кој што е долго некој проект што не е реализиран да биде баш реализиран кој што можеби прекурет или кога треба да биде реализиран. Да. Добар дел од програмата веќе го имаме во глава. Секако дека има многу нешта кои што треба да се случат, но да не се залажуваме. Ние сме сепак мала средина и Прозорт како таков издавач не објавува по 100 книги годишно. Така што внимателно одбираме. Јас секогаш во текот на една година гледам барем 1 до 2 книги да издадам кои што мене ми прават лично кайф. Дури некои од нив ги преведувам, нели? Сега оваа година тоа што сакам најмногу да го работам е превод и објавување на уште една книга од Дежиловиќ. Дежиловиќ не знам како до сега не беше баш многу присутен тука како мисля че дека немаше, автор. Ние пред неколку години ја објавивме за Ебија сега илјадарката, еден фантастичен роман, таков како да речем дури со некоја фелиниевска нишка во него. Човекот е едноставно, како да речем, великан, е многу, не му стои негов збор, тој збор. Едноставно свој човек, кој што го зборува тоа што го мисли, баш најхрабро, без компромиси, и таков е и во литературата, луциден и така натаму. Така што се радувам на неговиот роман што ќе го објавиме. И исто така ќе објавиме уште сликовници оваа година, што исто така ми е многу драго, затоа што во овие неколку години откривме дека тој дел од издаваштвото е некако доста благодарен. Да се работи со деца е стварно благодет. Но најмногу што би издвоил и она што ми е многу драго, дека го работевме предминатата година и дека ќе го повториме и оваа година, е соработката со писателот Денис Јанкуловски и илустраторката Наташа Костовска. Лани ја објавивме книгата Другарко. Таа мислам дека е, не тврдам, мислам дека е првата сликовница од македонски автор во која што главен херој е дете со аутизам. И таа помина фантастично. Таа книга направивме прекрасна промоција во која што многу деца беа вклучени и сега еве можам тука да кажам дека подготвуваме и уште една сликовница и ќе промовираме уште еден лик од тој спектар од тој волшебен свет на Денис и тие прекрасни илустрации на Наташа. Да, Денис е доста позитивен лик и еве ќе се префрам малку веќе кога ги спомнавме, нели, оние автори претходно што ги спомна, сега малце и за македонските. Колку е, па и што го кажа, тоа е благодет и да се работи со домашни автори кои што имаат што да кажат и кои што можеби се приземни, некои, да речеме, луѓе кои што доаѓаат од оздоле, грасрут како од народот. Значи, се знам со Денис и секоја чест за оно што го прави тоа. Знам дека издавате неколку, нели, тука Прокопиев прв што ми текна, меѓутоа дали нешто од тоа, нели, се спрема за година и нели, дали ти повеќе сакаш да работиш со домашни или со странски автори, како е тоа мисли? Па дали повеќе сакаш да работиш со странски или домашни? Јас сакам да работам со луѓе. Еве да речеме, ако го земеме во предвид фестивалот Проза Балкан, може да видиме дека во овие 13 години фестивалот, не знам точен процент, да речеме 80%, го работиме со ист тим. А фестивалот нема буџет за да им плати на тие луѓе кои што се врвни професионалци во нивните полиња, реален хонорар. Така. Што значи дека ние сме создале еден вид на фамилија која што функционира безпрекорно како часовник, која треба да се работи нешто кое што, знаете, организација на фестивал сепак е сериозна работа. Како не? Од А до Ш. Нели, ние внимаваме дури и на како да речем, дали во шоферот што ќе ги земе од аеродром гостите,
дали водата која што ќе им ја понуди е ладна. Така. Значи од самиот почеток да знаат дека се добре дојдени и дека ќе бидат добро згрижени. И затоа предпоставуваме, сме имале гости кои што доаѓале повеќе пати. Јергович само еве ни бил гостин 3 пати. Да. Така што се однесува на фестивалот, да, тоа можам да го кажам дека сакам да работам пред се со луѓе, а што се однесува на домашни или странски автори, ние повеќе издаваме странски автори. Да. Повеќе издаваме странски и како релативно помал издавач, повторно јас сепак сакам да работам кога е можно, нели? Со пријатели или со луѓе кои што претходно некако сум ги знаел веќе, со кои што едноставно можеш да бидеш опуштен во работата и да видиш дека имаш пријатна работна атмосфера едноставно. Да, точно. Сега веќе кога го спомнавме фестивалот Прозарт, во рамките на тој веќе подолго време си постои на фелошип програма, каде што нели доаѓаат луѓе од странство тука да се запознаат со нашата литературна сцена и колку што е можно нели да се помогне од аспект на наши автори нели да излезат од границите на нашата земја со нивните дела. Се трудите ли тоа да некој да добие некој исчекор повеќе и колку е можно тоа некој си како ќе му дојде нели брзина на тој процес или знаеме дека нели кога се работи за книжевност и превод нели секогаш сака време, меѓутоа дали е само тоа проблемот или постои плюс уште нешто од аспект на финансии, државна поддршка и слично? Имаме ли уште еден ден сега? Ова е последно. Да, пред да преминеме кон затварање. Добро, значи имаме уште еден ден. Океј. Шега на страна, јас прво тука ќе почнам со одговор со една анекдота. Прво, морам да кажам дека ние бевме првиот фестивал во цела Југоисточна Европа која што започна фелошип во 2013 или 14 мислам година. И бевме единствени во цела Југоисточна Европа, не рачунајќи Турција, 9 години единствена земја во која што се случуваше таква програма. Драго ми е што успеавме да бидеме пионери во тој аспект, како што исто така успеавме да бидеме пионери со фестивалот Проза Балкан. Таков прозен фестивал од таков формат и калибар претходно не постоеше. Потоа почнаа нели уште неколку и многу е добро што е тоа така. И секогаш е добро кога си предвестник на некој нели тренд и промен. Така што кога ние почнавме пред 10 години со фелошип програмата, анекдотата што сакав да ја кажам е дека на првиот фелошип програм поканивме една од великаните, да речеме, на светската литература, односно прв пат поканивме скаут, литературен скаут. Сега ние зборуваме сега за, мислам дека беше 14-та година. Значи во тоа време литературата во Македонија, особено настаните со странски гости, беа реткост. Тогаш беа навистина голема реткост. Колку што сега има, тогаш немаше. Во тоа време луѓето не знаеа што е тоа литературен скаут. А дојде Луис Н. Фишер, таа според Guardian неколку години беше во листата на 50 најмоćни луѓе во бизнисот со книги во Британија. Значи големо име во тој дел од книжевноста. Анекдотата е дека кога луѓето слушнаа дека ќе доаѓа тука литературен скаут, сите помислеа, бидејќи не ни знаеја што е тоа скаут, го поврзаа веднаш со фудбалски скаут, за кој што знае. И сите помислеа дека сега ќе не види и тука ќе го најде следниот Роналдо или не знам. Скаут. И толку се пробив. За жал тоа не иде така, едноставно. Во тоа време, да речи никој од нас не беше спремен да одговори на неизините барања прво. Затоа што тогаш ретко кој издавач имаше превод на цела книга на англиски јазик. Некој има, но најмногу не. Ретко кој има дури sample translations.
Така што од тогаш до сега работите многу се сменија. Да. Ние бевме конзистентни во сите овие години, кај нас дојдоа некои од најважните имиња. Јас од издаваштвото од Европа и светот, јас сакам дури да ги, бидејќи луѓето не знаат најчесто, па ги споредувам. Например, кај нас биле уредници од Зуркамп, од Далке Аркаив Прес, од Галимар. Тоа ако го споредиме со филмскиот свет, исто е како да биле уредниците на HBO и Netflix. Да. Апсолутно исто. Тоа се најпосакуваните издавачи во Франција, Германија и претходно, нели, пред да згасне Далке Аркаив Прес за превод на литература во Америка. Така што, да, сме ги имале тука нив и многу други, 40 и повеќе, издавачи, агенти, директори на фестивали. И јас сум задоволен од сето тоа што сме го постигнале. Неколку дела се преведени благодарение на тој ангажман, но оваа работа е многу спора и многу долга и фелошип програмот е, јас некогаш го споредувам како улогата на кинотеката кај нас. Кинотеката е последен во таа последна во таа низа на продукција на филм. Нели се прави филм, се прикажува, после копијата се носи таму. Значи, фелошип програмите се, да речеме, таа алка што е нужна и потребна, но е од помала важност во споредба со многу други работи кои што треба да се направат. Сега ние имаме Министерството одамна, мислам дури од 15-та година веќе, има конкурс за странски издавачи. Гледам дека некои од нив го користат, некои од тие кои што биле на фелошип програмата и кои што објавиле дела го искористиле веќе. И тоа е тоа е намената. Да, и запознаени се со тоа, така што сите се сега на нели во Франкфурт на сајмот мај исто така ја промовираше програмата. Тоа е поентата, тоа е целта. Така што мислам дека кога сите тие нешта ќе се поврзат, нели како што треба, ние ќе ја добиеме како држава таа визибилност која што ни е потребна. Но да не се залажуваме. Ние не сме Франција или Германија. Так. Никогаш нема да имаме ние 20 автори од кај нас кои што во исто време ќе бидат популарни надвор во светот. Да. Значи сепак големината си го прави своето и нели живееме во такво време каде што живееме. Добро, ја мислам дека горе-долу ги исцрпивме сите работи што имавме ги кажеме, ама јас сакам да те прашам едно лично прашање како за крај. Колку кога нели си едновремено и автор и издавач, има време и за нешто да напишеш. Значи, нешто се крчкали во позадина за оваа година може да увиди светлото на денот? Да. На почетокот реков дека најмногу што сакам е да пишувам, а не да читам. Односно, помалку да читам отколку што сакам да пишувам, но за жал реалноста е поинаква, така што повеќе време се одвојува за продукција на книгите, отколку за пишување, но она што можем да го кажеме е дека работам на вториот дел на филмски песни. Кога тоа ќе биде, не можем да кажам, можем со сигурност да кажем дека нема да биде оваа година, дека нема да има нова книга. Да оставиме малце да тлее на првата. На филмски песни 2. И исто така во главата се крчка, најверојатно ќе работам и на тоа, се крчкаат и некои музички песни. И тоа сакам да влезам во тој процес, да ги истражам песните кои што сум ги слушал, повторно да го преслушам текстот, да го анализирам, да го сватам со овој памет сега како велат. Од после и да видам дали може од сето тоа да излезе и поезија. Така. Добро ден, значи беше пријатно да ти имам тука во емисија како прв пат нели соговорник во оваа сезона на книжевни разговори. Сега ако во некоја наредна повторно би те поканил да ти се заблагодарам уште еднаш за тоа што пак спомнавме нешто за за литературната фикција како еден издавач кој што е малце по инди, а така те доживувам на некој начин независен како ќе му дојде.
И секако, нели, ти посакувам среќа оваа година, нели, со работата на Прозарт и на приватен план, нели, ќе им се заблагодарам и на гледачите за нивното внимание во оваа понеделнична вечер. Ова е 7-ма епизода од 5-та сезона. Имаме уште 3 епизоди до крајот на оваа сезона. Следната ја најавувам во пресед на денот на поезијата, ќе биде посветена на поезија. Меѓутоа за гостите, нели, отом потом ќе најавиме на социјалните мрежи. Ќе се заблагодарам уште еднаш на гостинот. Благодарам многу на поканата. И на гледачите сега кои што не следа. И ви закажувам, нели, наредна епизода од Книжевни разговори за 2 до 3 недели. До тогаш останете во добро здравје и секако читајте добра литература. Поздрав!